Националниот координативен центар за гранично управување при Владата на Република Македонија заедно со Стопанската комора на Македонија почнуваат координирана акција за сузбивање на нелегалното фрлање мигранти и бегалци во камионите на возачите од земјава, кои учествуваат во меѓународниот сообраќај од страна на трговците со луѓе. Целта е пред се да се гарантира безбедноста на возачите, како и да се спречат несаканите последици врз функционирањето на возилата. Националниот координативен центар за гранично управување при Владата на Република Македонија, Стопанската комора на Македонија, Царинската управа на Република Македонија и Шенкер Доел Скопје преку заедничка соработка во следниот период ќе ги информираат возачите на камиони од Република Македонија како да се заштитат. Имено сите учесници во меѓународниот сообраќај ќе добијат флаер, односно леток, на кој што јасно се објаснети и визуелно се представени измамите кои ги прават трговците со луѓе, злоупотребувајќи ги мигрантите и бегалците. На истиот се испишани и препораки како да се делува и како да делуваат возачите за да се заштитат од оваа нелегална појава. На граничните премини исто така ќе бидат поставени и постери со идентична содржина. Флаерите и постерите се испишани на македонски, англиски и на албански јазик.